Денеска се одбележува Задушница, ден кога се посетуваат вечните почивалишта на најблиските. На овој ден се посетуваат гробиштата каде што со молитва, пченица и лепче осветено со црвено вино се изразува помен за починатите. На Задушница верниците им даваат милостина на сиромашните во име на покојните и се молат за покој на нивните души. Од утринава колона возила и голем број граѓани ги посетија и градските гробишта во Штип. Како што велат, останало адет да се раздава за душа, а оние кои не можеа на гробишта раздаваа дома. Кој што си сака по оно ден, ние имаме обичај, брдечиња нешто да не деш. И се со во овоше, нешто како било од маркетот, како политанки, што било, се се носи. Тутрички. И тутрите ги заброи. Јас си раздавам дома. Те, на пример, имам познати, ќе напунам кесата, што е јадела мајка ми, на пример, од се ќе купам и кесето готово. Оти неќе некој да му фаќаш, нели? Сите нека почиват со мир. Цел свет што се починати. Тутрички и стравулинки се раздава. Овоше, што можеш тоа. Црквата пропишала посебни денови за Задушница четири пати годишно, кога верниците се молат за покој на душите на починатите. Задушница е секогаш во сабота, ден што црквата го одредила за помен и молитва на упокоените.